Екипата на ФК Брегалница реди првенствени порази како на лента, но тренерот не е загрижен за една од најлошите негативни серии на екипата, за што понуди аргументи на денешната пресконференција. Одговорноста е нормално како тренер моја и јас не гледам некоја преголема опасност за тоа, бидејќи сите тимови сме на горе-доле иста бодовна разлика. Од петото место до 12-тото е 4 бода, од каде што ние се наоѓаме на 2 бода од петото место. За натпреварот против Силекс, кој треба да се одигра утре, Здравков вели дека екипата е добро подготвена и дека владее добра атмосфера. Мислам дека сме спремни, добро се припремавме, без разлика што во средата игравме и куп натпревар кој го добивме. Искрено, на тој натпревар и се очекуваше победа, бидејќи игравме со тим кој што се наоѓа во третата лига, така да тоа и не ни претставуваше некоја преголема опасност. Имавме повеќе време да се припремаме за овој натпревар, за Силекс. Така да се надевам дека утре ќе успееме да оствариме добар резултат, дечките се спремни, атмосферата е позитивна и продолжуваме понатаму. Натпреварот со Силекс за Брегалница е многу важен и исходот од него најверојатно ќе ја каже и судбината на тренерот Горан Здравков. Тој во оваа сезона има катастрофален учинок и толеранција од клубското раководство како никој тренер досега, што не е одлука само на првиот човек. Брегалница троши и јавни пари во висина од 170.000 евра годишно, што автоматски значи дека општината треба да праша зошто парите засега и се трошат во порази.